Општина Битола се збратими со престолнината Цетиње. Свој подпис на меморандумот за збратимување ставија градоначалничката на Битола Наташа Петровска и градоначалникот на престолнината Цетиње Александар Кашчелан. За прв пат чинот на подпишување двата градоначалници го направија онлайн. Ви благодарам за овој момент и чин со кој што го збогативте нашето празнување, празнувањето на ослободувањето на нашиот град. Со овој чин покажуваме дека дури во вакви тешки околности во кои се наоѓа човештвото воопшто, не само нашите градови и нашите држави, нема непреносливи работи. Подадената рака, искреното срце и желбата да соработуваме е повеќе од очигледна, волјата била толку длабока, за да и во вакви околности направиме нешто што навидом изгледа прв пат нешто направено, но сигурна сум дека нема да биде нешто што е прв пат во делот на соработката. Оно што ни недостига е физичкото ракување, за кое се надевам дека наскоро ќе го имаме, бидејќи Битола и Цетиње навистина имаат многу што заедно да направат. Поштована градоначалница Петровска, почитувана градоначалничке Петровска, почитувани граѓани и граѓанки на Битола, драги пријатели, чест ми е во овај свечен момент во име на граѓаните на престолнината Цетиње и од свое име да ви го честитам денот на ослободувањето. Жал ми е што поради пандемијата со коронавирусот не сум во можност да бидам во Битола. Иако во Цетиње со голема радост го подготвувавме доаѓањето, меѓутоа овие околности ја потврдуваат онаа народната. Кога се има желба, има и начини. Со помош на дигиталните технологии, во прилика сме да го официализираме почетокот на една, сигурен сум, успешна соработка. На чинот на подпишување присуствуваше и амбасадорката на Црнагора во Македонија, Марија Петрович. Овај меморандум, сигурна сум дека ќе допринесе за зајакнување не само на локалните самоуправи, туку и за целокупната обштествена политичка и културна економска соработка во нашите градови. Амбасадата на Црнагора, како што досега била, и во иднина ќе биде на располагање во рамките на своите надлежности да придонесе за реализација на проекти од заеднички интерес. Меморандумот за збратимување на двата града е по повод 4 ноември денот на ослободувањето на Битола. Во чест на денешниот празник, градоначалничката Петровска со амбасадорката на Црнагора си разменија пригодни подароци.